Ви посакувам убав и среќен ден, драги мои. Од неодамнешната посета на активот на жени пензионерки од Велес, дојдов на идеја да поканам неколку дами и да продолжиме традицијата со прикажувањето на специјалитетите од Велес. Ви благодарам многу што дојдовте. Денешна моја гостинка е госпоѓата Магдалена Ангеловска од Велес, со нови изненадувања и со нови рецепти специјално за вкусот на традицијата. Вие инаку сте педагог и професорка по француски јазик, сега веќе во пензија. Да. Кои се вашите активности? Вие не мирувате, вела дека вода стои, вие не стоите, жените пензионерки од Велес. Кои се вашите активности во последниот период? Активна сум во Сдруженијето на пензионери. Во стрелачки секции имаме предавања, имаме патувања, се што се организираат, хуманитарни акции што се прават, јас сум учесник. Одлично, со... заедно со госпоѓата Недалка, што е ваша председателка. Да, со председателката. Секоја чест имате и... време да... Да, одделувам време за тоа. Кажете ми, со што ќе ги израдуваме гледачите? Кој ќе биде рецептот на денот? Велешки стар традиционален. Па, тоа ќе биде една... Некој ја вилат мрсна торта, али по-старо е тис пиштија. Тис пиштија, велешка тис пиштија. Да. Што значи всушност тис пиштија? Па, тис пиштија, јас како паметам од свекрва ми, она ја правеш оваа, значи дека бавно се пече, се тишти. Се тишти, долго да. Време треба да се пече, едно 20 минути, па уште после на намалена температура. И така етимологијата на зборот мислам дека е тој. Одлично. Тис пиштија. Што се е потребно за велешката тис пиштија? Е, сега вака, за овој рецепт потребно ни се 3 јајца, 250 грама шикер, оти јас со шоли дома, например, си мерам, али овде измерим по старски. Колку млеко? Млеко 200 грама. 2 децилитри? 2 децилитри, да, 2 децилитри. Зејтин исто така. Колку масло? Исто. 2 децилитри масло. Исто, само шекер е повеќе. А што е ова? Ова е пекмес, исто треба, така го правеле. Пекмес, ова како шербет. Тоа е. Сега, објаснете ни, Магдалена, зошто го викате ова пекмес? Што е разликата пекмес, джем, мармалад? Ајде, да, тоа многу пати да, не им е јасно. Да, на... разликата не е мармаладот се прави, нели, од овоштија, од прашки, од кај си мешан мармалад и така натаму. Джемот е друго нешто. Джемот што ели тоа цели, не се мели, да, што се цели овоштијата. А ова пекмезот и денес како правиме, ретко, бидејќи многу малку испаѓа, ќе ви кажам, од 70 кила, од се прави се од прави шира. Ова? А, од грозјето, грозјето која се берело и нели се гмечи и веднаш се оделува ширата, благо доека не е зовриено. И се пие и се вика и... како сокче, сокче, ако ќе те фати, да. Бог да чува. Е, од ширата се оделува и се вари, се пресекува со пепелова вода, нако, да речеме на 10 кила, две раци пепел, се става пресејана, попарена со малку зожишка вода да жртне и се пресекува ширата. Шират. И потоа се вари. Вари додека до потребната густина. Додека стане вака и како така има многу шерва мирис така? Има. Да, можете да пробате да, и мирисот. Да, ќе го пробам. И тоа и дава посебно, прекрасна. Посебно на тис пиштијата посебен шмек. Добро, доколку немаме, значи, ваков пекмез велешки од шира направен, да. Што може да се стави замена за пекмезот? Па замена за пекмезот се става, може и мармалад, исто. Мислам рецептата на 3 јајца толку. Може да се стави и джем. Колку брашно? Брашно ќе ставиме 600 грама. 600 грама? 3 шола, например, јас тома так. Која си ја правам, значи, со шоливи. Овде мерев за... Да, за чај. За чај. 3 такви. Е, така, значи... 3 такви. Добро, а ова што е? Ова е сода бикарбона. Сода бикарбона, не ставаме пециво, едно кафено, едно лажиче, едно ама кафено. Попарено со жешка вода. И попарено содата, со жешка има вода. Некоја значение и тоа. Добро, значи тоа да не заборавите, да, да ја попарите сода бикарбоната со жешка едно лажиче, немало пециво, тогаш ставаме ореви, сода. И ореви треба една 100 грама обично. 100 грама, внатре ситно ставаме, сечкани. Да, сецкани и за озгора после ќе ставиме 600 грама. Ајде да го видиме процесот на правење на тис пиштија. Е, така, можеме да почнеме. Сега да се оделат јајцата. Најубаво се белките матат. Белките од джолчките. Да. Прво белките, прво така. Белките, да. Побрзо се мати. Иначе може и наеднаш. Добро.
А тетка Нидалка, председателката на активот на жени пензионерки, ми кажа дека порано во Велес постоело, значи, од десертите само алва и тиспиштија. Тоа биле двата традиционални десерти. Сега тука ќе матиме со шекер. Може постојано, постепено шекерот. Да, постепено. Да се... Може, може, ставајте. Момент малку. Ето така. И сега да се направи бела како густа... пена. Да, дотурете го. Да, тој шекер па ќе ги ставиме жолчки. Бела густа пена. Да. Тогаш ќе ги додадеме жолчките. Сега со микстер матата на вака, знам јас, кога се омажи, се крвам и вака матата. Сигурно порано немале микстер. Да, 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 да. А зашто да не може ли ние сега така? Да, сега ќе ги додадеме жолчките. Можеш и наеднаш. Добро. Да, добро. Е, сега вака малку да се измеши, убаво ова. И ќе ги додадеме другите состојки, млекото, зејтинот, пекмезот. Сега би требало да го ставиме млекото. Млекото? Да. Полека. Истурете, истурете, полека. Целото? Да, целото, мерката е. Добро, мерено. Така, мора да се измат, убаво. Наеднаш сега се измешаат состојките, сега зејтинот. Маслото, два. Маслото, да, ние зејтин си викаме. Ако така повелешки, вие да. Зборувајте си повелешки. Е, сега, содата да ја ставим содата? На тријанче. Еве, содата. Да се изедначи секаде, изборичките, а таа е малце да, и добро, опарена, да долажиче. Добро. Еве, јас ке помешам. Нарете е, сега брашното или пекмезот? Пекмезот. Пекмезот, брашното, најпосле ќе го ставиме и орепчиња. Еве како изгледа овој пекмез. Да. Од ширата. Така. Младите и другите. Морам да го пробам. Домакинки со мармалад или да. Со джем може да се стави. Има посебен има... мирис и Магдалена. Ова ми има вкус овој пекмез на маџун. Или она тиква со сладко што се прави? Може, пекмезот порано бил основа. После домакинките од пекмезот правеле сладко, ставале тиква. Така, така сувогрозје, тиква, сувогрозје, да, правеле сладко како, како основа. Како основа им било, може и така. Јас сум варела и со тиква се става, речели се вика тоа. Речели. Рече, можете секој сега... Секој крај во Македонија поинаку. Брашно ви треба сега... лажичка нешто брашното, да ви шураме? Брашното, полека, да, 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 да. Полека ќе... ќе... А, сите состојки, така и оравчињата. Добро. Рековме сецкани, да, сецкани ореви и за озгора ќе ставиме. Одлично. 100 грама. Се ова треба добро да се измеша. Добро да, да се измеша. Насолам со брашно. Има зејтинче, сега со брашенце. Ова е ти спишти, со три јајца ја правам јас во 28 или 30 број. Тоа е многу важно. Од тие ако е во поголема тава, треба повеќе или дупла доза. Се пече на 200 степени. На 200 степени колку време? 20 минути до 30. 20 минути, а потоа? Потоа се намалува на 150 и се пече додека не се истишти, затоа се вика и ти спиштија. Да. Полека треба да се испече внатре од пекмезот. Ќе го провериме со чепкалка? Да, ќе видиме ако е. Зависи до шпоретот како пече. Јас дома ти си го знам мојот. Ако е чепкалката, кога ќе извадите, так. Тоа значи дека ти спиштијата... Е истиштена. Истиштена. Ајде, префрлете го сега. Сега како да ми ви помогнам можете јас. Можете вие. Ајде, ќе ви помогнам. Ама лажицата ќе ми треба. Може да... Земете ја вие лажицата. Ете така. Ете каква боја малку од пекмезот доби како жолтеникава. Многу специфичен, интересен мирис и боја. И тоа дека малко... се уште не е печена, те која ќе се испече. Да. Ајде, ставаме сега, рерната ни е подготвена. За 20 на минути ќе ја намалиме. Намалиме, да, на 150. Добро. Магдалена, ти спиштијата, машала арно се истиштила. Ептен. Ама да ми кажеш, што е во одозгора? Пред малку немаше вакво нешто одозгора. Што стави ти? Исто од
пекмезот. Од пекмезот. Да, одгора малце се полива, за исто шмек си има она. Озгора со пак со пекмез и со оравчин. Пробај ја. Еве ќе ја пробам. Е поубаво ли е? Ла-ла. Меко како душа и меко душичка. Мириса многу убаво. Затоа што се прави со тој пекмез од чирата. Посебен шмек. Да. Убаво ни оди со виното. Да. Ти благодарам за убавиот рецепт. На здравје, да сме здрави и живи. Јас морам да го изедам ова. Нема само да го пробам, него и ке го изедам целото. Убаво гледате како душа и мекичко внатре. Така. Се гледаме во некоја од следните емисии, може и ке дојдеме кај вас на гости во Велес. Повелете да сме. Ти кажа, ке ја кажеш пораката на емисијата денеска. Пораката е да сме сите здрави и живи. Тоа е најважно во животот. Се друго се купува, се поправа или се заборава. А ова нема да го забравиме, дружењето со вас. Посебно сигурно. Посебно ми е драго. Еве, и фотографија ќе направиме да не биде во спор. Ти благодарам многу. Се гледаме во следната емисија. До видување.